Тог му тоа ни го говори големата бремена мајка од Говрлево. Таа, како што забележувате, стои, односно седи достоинствено на едно место, го закрива, го одржува, го штити и го обликува. Таа и самата за себе не смета дека е некој кој поради прогонот од утре до вечер, следејќи го животот како останатите животни, како потрага по храна, таа вели, сега е прашање на достоинство и прашање на облик и форма со која што јас ке се представам пред светот и ке учествувам во него. Затоа, таа приредува фризура за себе, приредува шминка за својот лик, се украсува со за тоа време скапоцени предмети, гердан, белегзи, облекува фустан, кој го представува и зачетокот, метафората на првата куќа и архитектура. Таа станува владетел на младото камено време на Скопје и таа е првиот владетел на Скопје. Внимавајте, незината власт трае најмалку 5000 години. 5000 години има мир во оваа котлина. Четвртата димензија во овој материјален свет е нематериална, тоа е времето. Меѓутоа, за да можете времето на одреден начин да го владеете, да можете да извлечете поука од него, ви е необходна третата димензија. Третата димензија е единствениот инструмент кој го создаде цивилизацијата и кој на најефикасен начин го чува времето. Кога ќе исчезнат сите други записи, архитектурата, што е само друг израз за просторот, може да ви каже како некогаш се живеело. Се разбира дека е понапорно колку подлабоко назад копате во минатото. Цивилизација во Скопје суштествува од мигот кога Скопјани решаваат тоа што е наоколу како материјал, земја, камен и дрво, да го обликуваат во архитектура, да создадат нов знак во природата. Но и местата на кои треба да никне архитектурата имаат повик за да се создаде град. Оваа котлина многу одамна ги повика луѓето да останат овде и да почнат да го обликуваат и да го дорошуваат делото на Демиургот. Се наоѓаме пред остатоци од неолитскиот град Скопје. Внатре во гледаме растурено огниште, гледаме една печка, постојан оган, која е на уметнички начин обликувана, гледаме остатоци од ѕидови, места каде што стоеле столбовите, растурени предмети од покуќнината. Ако внимателно загледате, ќе забележите дека стандардот на Скопјани од периодот на неолитот не е ништо поинаков од стандардот на Скопјани денес. Во која смисла? Сите проблеми околу секојдневноста на живењето се решени. Скопјани имаат маси, имаат столици, имаат предмети и покуќнина за секојдневна употреба, и исто така Скопјани умеат да се однесуваат и облекуваат. Скопјани знаат да размислуваат и да философираат за животот. Скопјани знаат дека се на светот е поврзано и гледаат кон звездите, токму онака како што Адам од Говрлево замислен ја наблюдува иднината. Thank you.
Ние се наоѓаме во музеј на град Скопје. Пред нас имаме артефакти од материјалната култура на раниот неолит. Имаме керамички печат. Да се има печат, тоа значи да имате организирано општество, тоа значи да имате писменост, да имате култура, да имате јазик, да имате контрола на одредени информации, да давате дозволи и да забранувате некому нешто да потврдува или да не потврдува. Кое е тоа општество кое според датирањата на археолозите некаде околу 6000-7000 години пред наша ера го измисли овој печат керамички од Гврлево? Ако знаеме дека во Македонија се живее околу 600.000-160.000 години пред наша ера, а според антрополошките истражувања на германските антрополози со поекзактна метода е утврдена староста од 260-240.000 години пред наша ера, ако знаеме дека писменоста со јазични единици кои се многу слични на сегашниот македонски литературен јазик датират некаде со 17.000-15.000 години пред наша ера, со поекзактни некои методи 13.000-11.000 години пред наша ера, тогаш на вистина се поставува прашањето која е таа популација која живеела во Македонија, а создала таква една огромна писмена традиција и која фрла сосема поинаква светлина на целокупната материјална култура на неолитот, не само во Скопје и околината, туку воопшто во Македонија, на македонскиот полуостров и пошироко. Ако имаме предвид дека дешифрирањето на овој печат дава податоци за две азбуки, јавната и тајната, јавната азбука тоа е скоро идентична со сегашната наша кирилица, а тајната азбука е идентична со сегашната латиница. Значи, во еден печат имаме доказен материјал за присуство на две азбуки во време